Се користат вакви зборови како медиокритети, посебно од човек кој што е класичен медиокритет и кој што во изминатиов период работеше исклучиво во служба на структурите кои што и не им мислат добро на Македонија, посебно од аспект на објавување на закони во Службен весник, значи додека бил директор, неуставно, односно незаконски ги има објавено. Јас тоа сум го кажал од оваа говорница, вие ќе одговарате за таа работа. Јас, дали ќе се вратам во касарна, тоа народот ќе каже и граѓаните ќе кажат на следниве парламентарни избори. Еве, јас ќе ви кажам нешто. Не бидете заложници на Ковачевски, Ахмети и на Еди Рама. На луѓето кои што ја уништија еднината на сите Македонци, Албанци, Турци, Роми и така натаму. Не дозволувајте Еди Рама да ја прави владата на Македонија и да ја дуизира Македонија, затоа што направивте катастрофа и во здравството, и во образованието, и во јавното обвинителство. Застанете до нас, подадете рака како Македонец на Македонец, ако сте вистински Македонец. Реплика, Халил.